Дефинитивно не. Со исполнувањето на услови за набавка на оружје и стекнувањето со право да набават оружје, граѓаните преземаат обврски за чување на истото. За жал, во пракса имаме многу случаеви каде што неправилно истото се чува, се носи на јавни места, каде што е по законот изричито забрането, па чак се носи дури и на собири, каде што има масовно присуство на граѓани, се дава оружјето на лица кои немаат техничка обука за одредена категорија на оружје, несоодветно и небезбедно се чува дома, со што е достапно до други лица, па дури и до деца. Секој граѓанин кој набавува, кој се стекла со право за поседување на оружје и има намера да набави оружје, треба да знае две работи. Прво, купува средство со кое се убива, односно може да се одземе најдрагоценото нешто, животот на поединец. И второ, добро да ги проучи законските обврски за чување на истото, за да не се случи ова првото, да не се одземе нечи живот. Токму тие ситуации, носењето на јавни места се причина за многу инциденти со несакани последици. Самата обука се врши за одредена категорија на оружје и е доволно да се стекнат основните знаења за ракување со истото. Меѓутоа, проблемот настанува подоцна. Со текот на времето, поединци мислат дека се врни професионалци со таа категорија на оружје и по тие, не водејќи сметка за употреба на истото, може да дојде до несакани последици и дел од граѓаните забораваат пред се на законските обврски кои со текот на времето се менуваат и истите не ги почитуваат, мислејќи дека некоја стара одредба од законот се уште важи, па несоодветно ги чуваат оружјата дома. Може би требало самите ловачката федерација или Министерството за внатрешни работи да организира дополнителна обука при самите граѓани да се пријавуваат кај регистрираните организации, фирми кај што се врши обука, да извршат дополнителна обука за да можат да ракуваат со оружјето. Кога зборуваме за легалното оружје, тоа е, податоците се околу 180.000 парчиња, што според мене, гледано на спрема бројот на ловци, спрема бројот на лица во стрелачките здруженија, тоа е премногу вооружување. Би требало да се намали барем на половина. Тоа е некаде не повеќе од 100.000 парчиња оружје. Секое чување на оружјето дома, граѓанинот треба да знае дека чува, ако ги почитува законските обврски, дека дома чува само парче железо, кое не смее да го чепи, да го дира и да го носи на јавни места. Во поглед на нелегалното оружје, таа бројка е може би дупло поголема, околу 400.000 парчиња. Од каде толку нелегално оружје? Од, по мене, 4 извори за таквото вооружување се. Прво, паравоените формации во текот на распадот на поранешна Југославија купува на нелегалниот пазар големи количини оружје. Оружјето кое се користеше во војните, после тоа не е вратено во касарните, во магазините. Кон крајот на минатиот век, се сеќавате во Албанија, граѓаните го земаат целокупното вооружување, минско-експлозивни средства, магазините и тоа заврши на овој простор овде, вклучувајќи и Република Македонија. Четврто, со набавка на црниот пазар. Чувањето оружје дома е само дополнителна обврска. Во никој случај не се зголемува безбедноста. За безбедноста на граѓаните се грижат институциите. А луѓето кои поседуваат оружје треба да разберат неколку работи. Прво, да не го чепкаат оружјето кога се под дејство на алкохол употребувале субстанции, некои кога се премногу пријатно расположени, кога се весели и кога се лути на некои постапки. Оти во тие ситуации нити можат правилно да расудуваат за употреба на оружјето, нити пак можат правилно да го користат и употребат оружјето.